На протестот од обвинителството до Врховниот суд, опозицијата ќе бара одговорност по објавените аудио снимки на кои се слуша лидерот на СДСМ Заев. Мицкоски смета дека содржината на бомбата е доказ за криминалот на мафијата желна за пари и власт. Ги повикувам сите граѓани да ни се приклучат, од сите националности и убедувања. Ова не е протест само на ВМРО-ДПМНЕ, туку на сите граѓани кои знаат дека главната кочница е Зоран Заев. Протест на кој ќе порачаме дека одговорност мора да има за неправдите и дека Зоран Заев е виновен. Одговорност за главата на октоподот кој не може да се сокрие. Според Мицкоски станало јасно дека екс-премиерот диктирал одлуки на Врховниот суд, а Катица Јанева исто така работела по негова наредба. Тој истакна дека никој не верува во образложенијата дека Заев ги убедувал осумтемина пратеници дека е добро да одговараат за случаите кои полека ги снемува. Прво, имаме јавно признание дека Заев грубо ја злоупотребил службената должност, диктирајќи одлуки на Врховен суд. Второ, тој јавно признава дека се влечат случаевите и за таа негова стратегија знае и специјалното јавно обвинителство и Катица Јанева, која била свесна за сето тоа. Трето, шемата како да паднат случаевите била јасна: или закон за обвинителство, или, ќе цитирам, трас, трас, одлука на Врховен суд. Значи, освен премиер, бил и судија, но и обвинител. Од СДСМ реагираат дека борбата за амнестија на криминалот не може да биде борба за правда.